Што се случува со македонското црковно прашање откако во мај минатата година по 55 години неприфатеност, Македонската православна црква Охридска архиепископија беше примена во канонско единство со останатите православни цркви. Ние членовите на Охридската архиепископија почувствувавме дека не сме сираци. Доди Томо за автокефалност, но не од Вселенската патриаршија како првопрестолна црква во православниот свет, во согласност со вековната практика, туку од Српската православна црква. Сабор наше цркве благосилја и одобрава, прихвата и признае автокефалност. Во основа Македонската православна црква во моментот се наоѓа во статус кво состојба во која што успеа да издејствува согласност со Српската православна црква за добивање автокефалност или изодување на пола од тој пат, но не до завршена автокефалност. Дека работата не е завршена за 360 степени признае и новостариот владика на МПЦ Јован. Треба да се најде модус како, на кој начин би можела Вселенската патриаршија да не биде повредена, како првотрона црква, која доцела издавала единствена таа самотомоз. Што значи тоа во заокружувањето на процесот на признавање на Македонската православна црква Охридска архиепископија? Тој процес на добивањето на статусот на автокефална црква очигледно е во некој застој. Православието, како што кажуваат и самите духовници, е поделено како ретко кога. Јазот се движи по линија на интересите на двата главни центри на православниот свет. Цариград, Константинопол, древното седиште на религијата, отелотворено во Вселенската патриаршија, и Москва, градот од каде Руската црква управува со најголемата православна заедница во светот. Поделбите се одамна, но се нагласија во последните години. Московската патриаршија, која се перцепира и како експонент на политиката на Владимир Путин, сака да доминира со словенскојазичните цркви за сметка на вековниот авторитет на Цариград, вообичаено дел од така наречениот елински православен блок. Во такви услови кои имаат и политичка позадина, сосема неочекувано дојде помирувањето меѓу Белград и Скопје во мај 2022-та. Но работата со автокефалноста на МПЦ остана недовршена. Црквата е примена во канонско единство, но е призната за автокефално од само 4 цркви, покрај Српската и од Руската, Бугарската и Романската. Цело е кога има се. Тоа е и во овој случај. Кога сите цркви ќе ја прифатат автокефалијата, тогаш е совршена автокефалијата. Каде е проблемот? Одговори побаравме од двајца новинари кои со децении го следат процесот. Марија Николовски укажува на пропуст, намерен или ненамерен, случаен или сумисла. До сега не постои црква која станала автокефална црква во 19-тиот и 20-тиот век, кога всушност и сите денешни цркви кои што ги познаваме во православниот свет се или реобновени, или возобновени, или настанати однова, без томос на Вселенската патриаршија. Тоа го вели и владиката Јован во интервјуто, дека до сега не постои друга православна црква, но она што тој потенцира дека не постојат два томоса, нема да има два томоса, затоа што со издавањето на томосот на Вселенската патриаршија, практично томосот на Српската православна црква ќе се толкува како документ на согласност од Српската православна црква за признавање на посебна автокефална црква на територијата на канонското подрачје кое што до лани ја имаше Српската православна црква, тоа е политичките граници на државата Македонија. Изјавата на Јован дека не може да има два томоса за една автокефалност, Бранко Ѓорѓевски ја толкува како признание за нечија заднинска игра. Владиката Јован, ја мислам не сакајки, ама всушност ја демаскира целата стратегија која што ја направи Српската православна црква со издавањето на нашиот томос, кој што нели беше многу донесен за едно многу кус кратко време, а што беше многу индикативно, знаете. Точно е, два томоса не може да постојат. Може да постои само еден, а тоа е томосот на Вселенската патриаршија, која што треба да го изведе конечниот томос, која што треба да не запише во диптикот на православните цркви, кај што ќе биде
и втемелено нашето црковно постоење како автокефална православна црква. Значи ли тоа дека прекршувањето на традицијата како дел од некаков план на Москва и Белград се прекрши токму на случајот на МПЦ? А сега во овој случај издава за прв пат една друга автокефална црква Томос, ама не може да се каже дека е повида на Српската црква или претензии на Руската црква, току затоа што не се реши тоа прашање. Така не мислат нашите соговорници. Велат, ако нема нови правила, важат старите вековни. Москва и Белград прават нова стратегија со која што, како што вели владиката Јован, може би е тоа преуранет потек и навистина е преуранет. Умислата беше во тоа, со тој томос, прво, да се дискредитира Вселенската патриаршија како првопрестолна црква која што може да издава томоси за автокефалност, туку сега таа надлежност може да ја имат и самите православни цркви индивидуално, што мислам дека ќе биде абсурдно. Второ, тоа е очигледно еден сигнал дека стратегија, умислата беше тоа нашето црковно прашање да остане нерешено, вечно нерешено. Зошто? Затоа што во тој томос, напишан во Белград, пишува дека не признават како Македонска православна црква Охридска епископија и кој томос се праќа натаму на други православни цркви за усвојување, бидејќи за признавање на нечија автокефалност треба да се постигне консензус на сите православни цркви. Сега јас ве прашувам, кога православните цркви, посебно грчкиот блок на цркви, ќе даде согласност да се признае тој томос со име Македонска, Македонска православна црква? Руската православна црква се обидува веќе подолг период да ги стави под собствена закрила сите словенско-јазични цркви, вклучувајќи ги оние цркви кои што се на територијата, кои што се околу нејзе, преку полската, чешката, словачката, бугарската, српската и денеска Македонската православна црква, да ги стави под собствена влијание и практично да стане доминанта над грекојазичните цркви кои што се од друга страна блиски до Константинопол. И тоа е всушност и основата на приказната на обидот на Руската православна црква да ги убеди македонските владици овде во архиепископијата дека тоа што им го дале српските владици е вистинската приказна и дека тоа е поводот како понатаму треба да се решаваат автокефалности и нема што повеќе да бараат од цариградската патриаршија. Во таква сложена ситуација на црковно-политички игри, прашањето кое се поставува е како да се дојде до решение со кое Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе дојде до целосно призната автокефалност. Никој во нашата анализа нема дилеми дека патот води преку Цариград. Со многу напорни преговори се како може да се убеди Вселенската патриаршија дека овој томос да го третира како предлог. Во суштина така и беше договарано во Шампезите. Значи, мајката црква да даде предлог. Во сега проблемот ќе беше надминати томосот за тркјално зверство, ќе беше пристигнати на служба во Охрид и преаден на архиепископот Стефан, доколку тие не ја слушаа Руската православна црква и ги ставија во ќорсока релациите и односите со Вселенската патриаршија. Документот кој што го добија од Белград лани, требаше го земат, заминат на преговори во Вселенска патриаршија и да го искористат како согласност од Српската православна црква дека нема каноски пречки за Македонската православна црква да го добие автокефалниот статус под името Охридска архиепископија. До сега работите ќе беа завршени, но очигледно е дека дел од владиците во Македонската православна црква, еден или двајца кои што се под прилично сериозно влијание на Москва, се веројатно толку моќни да ја стават цела црква во залог на руските црковни интереси. Како знак за руско влијание може да се толкува и мартовската одлука на синодот на МПЦ во работен состав, подпишана од поглаварот Стефан, со која им се забранува на владиците и свештениците да сослужуваат со духовници од Украинската православна црква, која доби томос за автокефалност од Цариград, што не го прифаќа Москва. Пред неполни два месеца, шефот на Руското црковно предворје во Софија, Васијан Змеев, доби забрана за влез во Македонија. Станува збор за високо позициониран свештеник на Руската црква, кој во изминатиот период имаше чести средби со врвот на Македонската православна црква Охридска архиепископија.
Дополнително, владици на МПЦ јавно порачуваат дека Томосот од Белград е доволен и дека нема потреба за потврда од Вселенската патриаршија. Се сакаше, а во тоа очигледно се и постигнува, во нашето црквено јадро да се создаде блок на владици кои што ќе го прифата тој Томос како легален, легитимен, доволен, така, и веќе ќе се откажат од Вселенската патриаршија како инстанца од која што треба да бараме автокефалност. Однесувањето, например, на Кумановско-Осоговскиот владика Григорий, кој што во своите документи покани за празнувања пишува дека едноставно тој процес е завршен и дека со издавањето на Томос од Белград е веќе постигната автокефалност, очигледно покажува дека таа целта што беше замислена од Белград се остварува. Постои едно јадро кое што прифаќа таква една теза и мене ми е лично страв дека ќе биде уште посилно.